ќе разговараме на оваа тема. Станува збор за Весна Ристоска, проектен менаџер во Македонското здружение за заштита при работата. Весна, добро утро и добре дојдовте. Добро ве најдов. Поздрав до гледачите на ТВ24. Да, ви благодарам што одговоривте на нашата покана да бидете гостин во нашето студио на оваа тема која што верувам дека гледачите ги засега и самото видео предизвикува навистина интерес во однос на тоа за што зборуваме. Црната статистика е навистина голема. Па која беше првичната идеја за едно вакво видео да се изработи и секако постојат и цели поради кои што се одлучивте на еден ваков чекор, да на ваков начин ја презентирате состојбата? Така. Чест и задоволство ми представува денеска официјално да го промовираме видеото, подготвено во рамки на проектот Подобрување на вклученоста и влијанието на граѓанските организации во спроведувањето на реформи за безбедност и здравје при работа, како поддршка на државата во процесите на пристапување кон неју, проект кој е финансиран од страна на делегација на Европска унија. Видеото е кое го погледнавме предмалку, генерално е насочено кон подигнување на општата свест за значењето на безбедноста и здравјето при работа. Во состојба на тешки економски услови, значено е да се напомене дека лошите работни места ги трошат парите за безбедност и здравје при работа. Дополнително, повеќе студии на случаеви укажуваат дека доброто управување со БЗР во бизнисот е поврзано со подобрени перформанси и профитабилност во компаниите. Секој од индивидуалните работници губат кога БЗР е запоставено, кога работат во лоши работни услови, кога нивното здравје и безбедност е загрозено. Но ова не значи дека тие не може да се вклучат во подобрувањето на политиките за безбедност и здравје при работа и секако подобрувањето на практиките во своето работење. Со една реченица, видеото упатува јасни пораки до јавноста дека има нешто нефункционално во системот за безбедност и здравје при работа и повикува на акција до сите заинтересирани страни, синдикатите, работодавачите, професионалните здруженија, стручните лица, докторите по медицина на труд и секако државните институции во спроведување на заеднички вистински реформи за безбедност и здравје при работа. Да, тука е еден цел систем каде што сите се вклучени од работодавачот до докторите на медицина на труд, граѓанските сектори, работниците, сите кои што сите засегнати страни во овој процес. Да. Јас предлагам секако пред да продолжиме понатаму да ги отвориме и телефонските линии затоа што сепак и граѓаните се дел од овој процес и од ова видео кои што се засегнати, пак и ги отвориме телефонските линии да ги прашаме нашите граѓани каква е состојбата на каква е состојбата на безбедност на работата. Јас се веќе ги замолам и колегите од режија да го сменат насловот. Каква е состојбата на безбедноста и здравјето при работа во Македонија е темата на која што разговараме и темата на која што во секој случај ги прашуваме и нашите граѓани, гледачите на Македонија денес. Од овој момент натаму секако да се вклучат преку телефонските линии за да видиме што е она што вие како работници, како работодавачи имате да го кажете во однос на безбедноста и здравјето при работата во Македонија. Дали можеби некогаш во вашата кариера се здобиле со некоја повреда на работното место, каква е вашата состојба и секако кое е вашето искуство во текот на вашиот работен век. Можеби ете имаме и постари гледачи кои што ќе се вклучат со тоа како некогаш се регулирала оваа состојба, а како е денес. Дали гледате некои промени и кои се промените кои што сакате вие да ги видите во рамки на безбедноста и здравјето при работата во Македонија. Ве очекуваме на телефонските линии 026091924 и 026091925. Ние го продолжуваме разговорот додека некој од гледачите се вклучи во рамки на нашиот разговор. Самото видео на почетокот даде една навистина застрашувачка бројка. Од 2010 до денес 300 работници отишле на своето работно место и не се вратиле. Да. Дел од нив отишле здрави, прави, а се вратиле со тежок телесен инвалидитет. Така, или со професионални болести кои се уште сето ова е табу тема во Република Македонија. Да, ова се дел од регистрирани повреди на работници и кои завршуваат со фатални последици. Секоја година Македонско здружение за заштита при работа изработува свој извештај, каде што како репер се земаат сите оние повреди и
несреќи податоците се црпат од страна на медиумите и може да замислите ова е наша бројка, а уствари колку е реалната ситуација, реалната статистика. Во однос на состојбата за БЗР, состојбата укажува дека повредите и несреќите се случуваат и работниците гинат на работните места. И 2019 година ние ја започнавме со повреди и несреќи на работните места. Да се подсетиме само на стравотната несреќа изминатата година кај Ласкарци, минатата недела, каде што дел од патниците во автобусот всушност беа и вработени, кои се враќаа од своите работни места кон дом. Нашето прашање е дали ова е несреќа при работа. Исто така прашањето до институциите, до надлежните институции е како загубата на овие човечки животи ќе се компензира кон семејствата, кои едноставно ќе излечи болката на родителите и децата на починатите. Нашата највисока цел како здружение е многу јасна, нула повреди на работниците на работните места. Секоја настаната повреда е недопуслива за нас како професионална организација, е неприфатлива за работодавачите, за државните институции и најмногу од се за семејствата. Никој не сака да работникот да го загуби неговиот живот на работното место. Меѓутоа, со оглед на тоа дека никој не сака да биде повреден на работните места и никој не сака да му се случи повреда од страна на работодавачите на работното место, сепак во Македонија имаме ситуација каде што работници гинат на работните места. Овдека имаме повеќе обвинувања. Имаме обвинувања дека за ова сето се виновни работниците, кои во текот на своето работење не ги применуваат мерките и препораките за свое безбедно работење, а од друга страна имаме вина кон работодавачите дека не ја исполнуваат и не ја применуваат безбедноста и здравјето при работа. Во контекст на работодавачите ќе споменам дека факт е дека во Македонија има компании кои максимално се грижат за своите вработени, меѓутоа од друга страна имаме и компании кои сметаат дека вложувањето во БЗР е едноставно инвестиција, не е инвестиција, туку трошок. Така да во контекст себе би се навратила на спроведувањето на БЗР, како е сето тоа уредено. Ние како здружение сметаме дека потребно е да се направи темелна анализа и на неговото уредување. Речиси, значи оваа година поминаа 12 години од донесувањето на Законот за безбедност и здравје при работа, меѓутоа ние се реално во пракса се соочуваме со голем број на повреди и несреќи при работа. Нашето прашање како организација е каде е проблемот? Дали е тоа во содржината на самиот закон или проблемот е во неговото спроведување? Така да ние во 2018 година како организација започнавме со процес и покренување на ова прашање. Организиравме на голем број на дебати, работилници, дискутиравме со нашите членови, со граѓанските организации, значи за потребите, дали ние треба да направиме, да се стремиме кон промени на законот или дали веќе треба да се стремиме кон подготовка на нов современ закон за безбедност и здравје при работа кој ќе одговори на сите овие проблеми и потешкоти во неговата имплементација. Така да овој процес се уште не е затворен. Во текот на 2019 година чекаме исходи, така да гледачите ќе бидат информирани. Се надевам дека долги години Македонско здружение за заштита при работа ги зајакнува капацитетите на сите чинители и се надевам дека ќе бидеме доста силни и јаки да лобираме за подобри промени. Да. Споменавте ви, јас ќе се навратам наназад во разговорот поврзано со несреќата која што се случи минатата недела на автопатот Скопје-Тетово, каде што животот за жал го загубија работници кои што беа на своето работно место во Скопје и се враќаа кон својот дом. Рековте дека сето тоа подлежи под повреда и загубување на животот на
работното место. Колку граѓаните кај нас се информирани дека од дома до работното место сепак тоа спаја во повреда на работното место. И во текот на зимскиот период, кога беа снеговите, исто беа објавени некои наслови дека доколку се повредите од нерасчистениот снег на патот кон работа, тоа е повреда на работното место. Ги знаат ли граѓаните овие нивни права? Ние како здружение максимално се вложуваме кон информирање на јавноста, кон информирање на работниците, кон информирање на представниците на работниците, кон информирање на сите оние кои ги заштитуваат работниците, тука се синдикатите, представниците, синдикалните представници, дека вработените, значи ги поседуваат овие права. Добро кажавте дека повредата која настанува од работното место и дома, значи се карактеризира како повреда при работа. Така да, исто така, изминатиот период Македонско здружение работеше на програма и за зајакнување на капацитетите на представниците на вработените, кои понатаму треба да влијаат во рамки на компаниите. Значи, представникот на вработените, синдикалниот представник, треба да биде многу близко до вработениот и во целост да го информира за ризиците кои произлегуваат од работните места. Вклучувајќи го и ова, нели, вклучувајќи го и ова кое се однесуваше на патот, нели, од работното место до дома. Кој го регулира сето тоа и кој дава потврда за добиената повреда на патот до работното место? Како е регулиран тој пат? Па добро, значи секоја несреќа согласно Закон за безбедност и здравје при работа и согласно Закон за работни односи се пријавува во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, така да овој дел на тој начин е покрен. Меѓутоа, вработените исто така, доколку се незадоволни од исходот на сето ова, имаат можност да достават и приставка до Државниот инспекторат за труд, кој верувам дека навремено ќе реагира и се посветени доста во оваа област. Да, во однос на возможувањето на условите за работа од страна на работодавачите, колку во пракса се случува да работниците реагираат на недоволно добрите услови за работа од страна на работодавачите? Постојат ли места на поплаки каде тие можат да се пожалат од необезбедените работни услови? И заштитата на своето здравје и безбедност. Па така, тој линк што пред малку го зборував, значи неопходно е да постои тесна врска помеѓу синдикатот, вработениот и работодавачите. Значи представниците на вработените и синдикалните представници имаат голема улога во овозможувањето на правата на работниците за безбедни и здрави практики на работните места. Така да не знам се тоа колку функционира во пракса, меѓутоа ние изминатата година спроведовме едно истражување каде што сакавме да увидиме колку нели работниците имаат добра конекција и соработка со представниците на вработените и со синдикалните представници. Истражувањето покажа податоци дека дел од работниците недоволно го познаваат представникот на вработените и често тој се избира од редот на работодавачите. Меѓутоа имавме ситуација каде што работниците кажаа дека они се позаштитени и посигурни кога во рамките на нивната компанија, значи, е организиран и добро функционира синдикат, а не само синдикат на хартија. Да. Веќе имаме и гледач на линија, кога ќе го вклучиме да го чуеме неговото мислење на оваа тема. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете во програма сте да ве чуеме. Да. Поздрав многу до вас и до вашата гостинка. Ви благодариме. Молам, јас да ви кажам искуство мое, јас бев случајно референт по заштита при работа, освен другите работни места, и работев кај газда. Значи, ова што го кажа вашата гостинка, се е окей, ама ништо не функционира така како што го кажа она. Ако моите работници на работа има едни ракавици, требаше со ракавици да работат, значи таква беше работата, сега да не кажувам за која фирма. Добро. Значи, ракавиците ги купуваше газдата по 30 денари, кои се кинеа за 3 дена, а требаше да ми купи 100 денари, која ја ќе му обрне внимание дека може ќе се повредат, тој ми викаше гледај си твојата работа или ќе леташ, ќе одиш дома. Или уште нешто да ви кажам за мене лично, работата ми беше така да пишувам во канцеларија, беше канцеларијата може 4 на 5 метри, голема беше доста, и 60 вати ми беше светлото. Јас си купив стијалица од 150, газдата да заштеди,
ми ја тргаше таа сијалица ноќе, пак со бајлето јас на 60. И се што се случи, дојдоа вашите служби кај нас на работа да проверат со тие нивни апаратчиња дали јас имам услови за работа. Нели, проста, банално е ова, ама за моите очи не беше банално. И кога проверија, видоа дека јас уопште немам услови, како уопште вие работите, и јас се уплашив дека ќе ме казни газдата, па убаво ми е, ја гледам, јас сум млада, а стара бев, нема врска. Добро ми е. Не, вика, мора да се коригира ова, мора да имате вие светло. Значи, моментално, они го установија тоа, ама не дојдаа после да проверат дали газдава го применува тоа, затоа што седнаа со негова канцеларија, што направија, како направија, не се направи после контрола, а толку многу аномали, нема ни кондори работниците. Значи, во приватните фирми нема синдикат, а и да има, ете, јас бев референт по осигурување, јас бев проформа, јас не бев таа што можам да кажам нешто, јас бев безгласен референт, само на папир. Така да секоја чест само тешко функционира. Многу морам да ви го скажам зашто јас го искусив тоа, не дека нешто измислено. Да, затоа и сакаме да ги слушнеме вашите јавувања, да од лице место секако вие низ вашето искуство говорите за тоа каква е безбедноста на здравјето на работниците при работата во Македонија, секако дека овие услови кои што вие ги кажавте влијаеле веројатно и на вашиот вид и на вашето здравје. Токму поради тоа разговараме и на оваа тема за да видиме колку е всушност потребно и колку чекори се потребни за да се подобри состојбата која што моментално имаме во Македонија. Весна, верувам дека е голем предизвик и за вашето здружение за заштита при работа, токму и вакви приказни да не ги слушаме повеќе, каде што не се овозможуваат и се спречуваат воведување на потребните услови за обезбедување на соодветни услови за работа на работниците. Така, јас пред малку кажав, да не се повторувам, дека има компании кои не се грижат за своите вработени. Има компании, значи, кои не го почитуваат законот за безбедност и здравје при работа. Секоја правна компанија, согласно овој закон, потребно е да изработи проценка на ризик на работно место. Како што каже и вашата гледачка, мислам дека во Македонија не достига ревизија. Значи, окей, од една страна ние направивме, меѓутоа треба да видиме како е понатаму спроведено. Значи, да направиме ревизија, да го свртиме целиот циклус. Така да потребно е голем труд и голем напор, не само на индивидуалци, туку на сите засегнати страни. Тука се синдикатите, значи синдикалните представници, тука се работодавачите, тука се државните институции, државниот инспекторат, кој треба да врши постојан надзор во компаниите и врз работата. Да, едно е во теоријата, друго е на пракса, кога ќе се излези, имаме на вистина тешки работни позиции кои што бараат на вистина огромни услови за работа за да се зачува здравјето. Податоците велат дека многу од работниците своето здравје го изгубиле на работното место и се задобиле со тешки заболувања кои што едноставно потоа работникот е заменет со друг работник и останува самиот да се бори за своето здравје. Работодавачот е исклучен од целиот тој процес. Така, точно така, постои голема бројка, ние не можеме да го потврдиме бројот на професионалните болести, професионалните заболувања. Во Република Македонија не постои систем за евиденција, ниту на повреди при работа и несреќи при работа, ниту па на бројот на професионални заболувања. Значи, ова е табу тема. Колку работодавачот кај нас би признал дека работникот се разболел затоа што работел на таа и таа позиција? Сметате ли дека кај нас работодавачот тоа би го потврдил? Па до сега немаме некои позитивни примери од компаниите. Останува се на работникот и самиот потоа да се бори за своето здравје. Така, точно. Да. Видите дека ќе има многу работа и потребни промени да се подобри оваа моментална состојба која што имаме, за која што зборуваме. Така, значи има голем чекор кој треба сите заеднички да го изудиме. Сите проекти на нашето здружение се насочени кон одредена цел и со одредена мисија. Така да се навратам и во контекстот на видеото и на програма во која збориме, на сите овие проблеми кои не засегат, нашата идеја
Со овој проект беше доколку ги зајакнеме влијанието на граѓанските организации, а нивното влијание можеме да го зајакнеме само со подобрени внатрешни организацијски капацитети на сите чинители, вклучувајќи ги синдикатите, работодавачите, докторите по медицина на труд, државните институции и секако работодавачите, може да постигнеме придобивки и може да направиме само така чекор понапред реформи во безбедноста и здравјето при работа. Добро е да се знае дека вакво формулирано граѓанско општество кои се очите и ушите на граѓаните може да имаат клучни реформи во процесот за унапредување на безбедноста и здравјето при работа. На почетокот ние започнавме со таргетирање на организации кои се вклучени во процесот на донесување на одлуки. Тоа се организации кои се дел од Советот за безбедност и здравје при работа. Направивме анализи, видовме нели како сите ние како организации треба да чекориме со цел нели да постигнеме одредени проблеми. Во рамките на првиот квартал изминатата 2018 година ние улучивме внатрешен кадар кој понатаму одгоре надоле, значи ќе помогне на останатите членови, грански организации и така натаму. Организацијско управување, финансиско и административно работење, проектен циклус, мониторинг, лобирање и застапување беа дел од обуките кои ги опфативме ние со оваа програма. Горда сум да кажам дека проектот постигна дополнителен успех во вториот квартал од изминатата година, каде што ние, значи, преку спроведување на 8 дводневни обуки кои се однесуваат на внатрешни организацијски капацитети и обуки кои се однесуваат на зголемено знаење и на Законот за безбедност и здравје при работа, и на стандардите, и на практиките за безбедност и здравје при работа, ние, значи, обучивме директно 102 организации, односно 150 учесници се добија со директно знаење и искуство. Во интерес на времето, ќе споменам само дел од обуките кои ги опфативме. Тоа беа обуки за основни принципи за правување, стручни обуки за Закон за безбедност и здравје при работа и улогата на синдикалните представници, потоа заеднички пристап на стручното лице по безбедност и здравје при работа и докторите по медицина на труд во утврдување на превентивни мерки за намалување на опасности и штетности, стрес на работно место, пред малку зборевме за професионалните болести на работно место, важноста на комуникацијските вештини кај здравствените работници во областа на медицина на трудот и други атрактивни теми кои беа на барање од самите учесници. Ние тука имаме и гледач на линија кој го вклучуваме. Добро утро. Добро утро. Повелете, во програма сте. Кој е вашето видување на оваа тема? Не си овој од Велес. Ја работам во фабрика за цигли, порано нешто Кировичук. Да? Таму нема никакви услови, значи во хала сме натре, ама се значи хаос, значи џамови искрчени, врати отворени, значи плата се касни по 3 по 4 месеца. Ја не знам ваа држава зашто не преземе некои мерки да види, значи се мачиме ние таму, зашто се мачиме за ништо, за безпари едноставно. Значи кој како сака, така си игра во таа фирма. Да, сте имале ли вие можеби некоја незгода на работното место, некоја повреда, некоја заболување кое што сте го добиле во текот на вашиот работен стаж во вашата фабрика? Не, јас сум немал, ама имале од колегите такви случаи. Како се завршува сето тоа? Како завршува? Тоа завршува неосигурани се. Они сами си плаќаат лекари, сами се лечат. Таа значи голема катастрофа. И после сакаме во НАТО да не примат во ЕУ. Таа за нив ќе биде многу страшна гледка. Значи во кава фабрика, машини се работат, значи производство оди, ама никакви услови. Постои ли синдикат во вашата фабрика кој што се грижи за вашите услови? Молим? Дали постои синдикат во вашата фабрика кој што се грижи за условите? Оти сега се нови газдите, значи 4 години више колку што е продадена фирмата на нови газди и ништо не се знае таму. Значи еднаш немала дојдено инспекторат да види
дали имаме облека, дали имаме заштита при работа на раковиците, тоа е цигла, таа цигла сече. Значи мора да имаш на раковици. Дали си на ладно, дали си на топло, значи кој како сака така се работи. Условите, Да, значи, мене- не се задоволувачки. Да, точно, да. Ви благодариме што се јавивте да го споделите вашето искуство на оваа тема заедно со нас ова утро во рамки на Македонија. Денес верувам дека има уште многу вакви приказни, гледачи кои што би сакале да се јават, телефонските линии се отворени. Ние сакаме да го чуеме вашето размислување и секако вашето искуство во однос на состојбата на безбедноста и здравјето при работата. Вие говорите дека изминатата година сте задоволни од проектите со кои што ги спроведовте и кои што ги заокруживте. Како преку овој проект кој што на почетокот разговаравме и го видовме и самото видео, ќе обезбедите директна поддршка на граѓанскиот сектор кој понатаму се очекува секако да се вклучи во процесите на донесување и на одлуки и реформи во БЗР. Така, значи, ако 2018 година ја завршивме со спроведување на 12 обуки за различни таргет организации, кон крајот на 2018 година во рамките на овој проект беше објавена сабгрантова шема за финансирање на проекти, каде што ние точно бевме јасни дека сакаме да видиме проекти кои ќе имаат севкупно влијание кон постигнување на нашите цели како организација и на нашата цел за овој проект. Значи сакаме да видиме подобрени внатрешни организацијски структури, зајакнати знаења, транспарентност, одговорност, отчетност на граѓанските организации. Тоа беа едни од специфичните цели на овој проект. За оваа грантова шема беа алоцирани 90.000 евра, каде што ние директно финансиравме 11 граѓански организации, меѓу кои беа и синдикални организации, стопански комори, организации на работодавачи, професионални здруженја. И искрено сите овие проекти ќе бидат имплементирани во текот на 2019 година и се надевам дека до крајот на годината ќе имаме позитивни резултати. Да. Сликата е оваа која што ја кажа гледачите кои што се јавија преку телефонските линии, ги немавме многу, но така, тоа е реалната состојба во контекст на последното излагање на гледачот кој се јави во оваа програма. Значи го упатувам да се упати до Државниот инспекторат за труд. Значи тоа може да поднесе приставка која ќе биде анонимна. И значи тука би требало да настапи инспекторатот. Колку граѓаните, односно работниците, се плашат од овие представки да ги поднесат до Државниот инспекторат од можеби губењето на работното место? Дали тоа е најчеста причина поради која што не се обраќаат? Се сложувам. Точно, тоа е најчеста причина да работникот биде обесхрабрен да достави представка до Државниот инспекторат за труд, иако таа е анонимна. Значи инспекцијата настапува анонимно. Ние ќе се надоврзам на истражувањето, значи спроведовме истражување изминатата година, каде што работниците велат дека они се плашат да го направат овој чекор. Или пак да достават поплаки и жалби до синдикалните организации онаму каде што се формирани. Меѓутоа во многу голем број од компаниите ние немаме формиран синдикат. Голем процент од компаниите во Македонија се мали претпријатија. Така, имате често секако средба и со вакви здруженија од овој тип како вашето и од останатите земји, од регионот, да може да се разменат секако искуства, каква е состојбата во останатите земји, каква е кај нас. Дали имаме ние многу што да направиме, да промениме за да се доближиме до европските земји и нивните правила и права на работниците и работодавачите? Така, Македонско здружение за заштита при работа, значи одлична соработка има и со земјите во регионот, и како и на европско ниво. Пред 3 години нашата организација исто така спроведува програма, каде што ние со оваа програма ја спроведуваме во 5 ИПА земји: Македонија, Косово, Србија, Црна Гора и Албанија. Верувате дека состојбите во регионот се исти. Значи, некаде стојат на ова ниво каде што и во Македонија. Ние, нашата идеја, нашата цел беше регионално да се соединиме, регионално да се здружиме, само така може да направиме вистински реформи и да ги подобриме работните места
во компаниите. Значи, треба заеднички да спроведуваме и да одиме да спроведуваме една иста стратегија во рамки на Балкан. Да. Сликата е таква каква што е, реалноста е навистина сурова во однос на работните места и условите кои што ги имаат работниците. Како рековте, ви има компании кои што навистина се грижат и ги обезбедуваат условите за работа на своите работници, но од друга страна пак има и компании кои што воопшто не водат сметка за безбедноста при работата. Со оглед на тоа, може ли ни кажете кои се вашите идни активности како здружение по завршувањето на овој проект или во паралелно? Здружението функционира значи повеќе од 50 години, така да ние континуирано се следиме нашата цел и нашата зацртана програма. 2019 година ја започнавме со обуки кои се постојано во текот и се од различни тематики од областа на безбедноста и здравјето при работа и за различни целни групи. Овој месец имаме обука значи за ергономија, потоа имаме студиска посета во една од европските земји, значи да видиме како функционираат нештата кај нас, како е да направиме размена со ЕУ. Исто така, секоја година Македонското здружение за заштита при работа го одбележува и 28 април, Светскиот ден за безбедност и здравје при работа. Исто така, оваа година во јуни не очекува меѓународна конференција, која овој пат здружението ќе организира во Албанија. Потоа имаме Европска недела за безбедност и здравје при работа, така да сите активности ни се насочени кон превентивно работење, кон подигнување на свеста за безбедност и здравјето при работа. Да, целта е една, да се смали, односно се доведе таа бројка на нула и секако да се заштитат работниците на своите работни места, како што рековте вие, и на патот до работното место и од работното место до дома, сепак и тоа треба да бидат обезбедени услови за сите оние кои што непречено треба да ги извршуваат работните обврски. Така, служам потполно. Весна, навистина ви благодарам што ова утро бевте со оваа тема дел од Македонија денес. Верувам дека бевме доволно интересни за граѓаните. Како и да, јас ви посакувам многу успех со сите ваши идни активности и проекти кои што ги имате, се со цел за подигање на свеста на работниците, работодавачите и сите вклучени во целиот овој процес кои што се засегнати од повредите, здравјето и безбедноста на работниците на своите работни места во Македонија. Така, благодарам и на вас за поканата. Остануваме за соработка за понатамошни информации и активности во областа на безбедност и здравјето при работа. Уште еднаш ви благодарам, драги гледачи, ви благодарам и вам за вниманието со кое што го следевте овој разговор. Верувам дека ве поттикнавме да размислувате во однос на тоа кои се условите кои што работниците во Македонија ги имаат на своите работни места, колку се заштитени и колку се